Вие не сте нормални жени. Добре, може да ги трябва да сте може по-нормални. Алло? Алло? Pozdrav familijo, jaz sem Nekik, sa to je Stavri, deneska Lujke, pravime prank call. Što pravime deneska? Ne pravime prank call, izjavamo na fanovi. Da, i sve onake počnete vi go kopirati GP, a GP go imat stajeno video pred 2 sati, a nije storyno na Instagram, go imame stajeno pred 15 sati, tako? Od prilika, 15 sati, tako da nemojte mnogo mi se... Sve je cenzurirano. Tako, Luje, prvo followujete me na Instagram, imate ovdje, imate ovdje. Sečeno sve. Inače, pojedete kaj Stavre na live-ot. Na live. Ako je veke napravljen, ne li. Koliko je opreš, 24 sati? Ne. Koliko, 12? Koliko što ke mu teknit, bre? Laži, bre. Bravo, deri se, sve ovakam. 882. Sličan broj na majkami. Bravo, ajde sad site dvonete. Moži, bre! Znači, Bože, 500 stepen. O, vnatra v kola, misliš, leto je. Ne se je. Znači, to je ne krevat, Bože. No, znači, dega ke okin napirame, ke mu rečeme nešto. Daj. I posle ke kažeme kao nikih se stavara. Da vidime reakcija. Daj, nema krenit reakcija. Reakcija, nema krenit rezultatko, mogu će krenit. Vaš. Alo! Alo! Ko je tu ga? Kaj sta vre more? Kaj te kinapira me? Te znajmo od kaj si? Čujete sve. Šo ovo tufa more? Izekvi me! Za 5 metri sme da tebe. Sta vre? Kako sta vre more? Da ti ksa me čukna. A? Da ti go pesna. Ori! Ooo, šta mi reče? Te gledame za 5 metri tuga. Da tebe sme sa snajpe. Nas proti tebe sme. Знаеш кое? Не знам. Стои кој свири пики, ориш. Ориш. Шо ке кажеш за ово видео? Да, поздрави. А гнејкам? Ооо, реши. Да. А оти ти толку малаш на Прилепски? Оти малам, така, Прилепчане сум, оти така. Ајде. Ајде, чао. Значи, голем поздрав до Мики Кузмановски. Ајде, сите пари. Ајде, имам уште 90 денари да дзвониме и други водет кај во хуманитарна акција, така, Боже! Алло! Алло! Алло, напира ме! Алло, збори! Вата фа, никой не збори! Кој ќе збори вица лакви дебили, кјути? Оје, звани му кажем. Значи, Бош! Боже! Во, Бог го мешам овде. Не е фиас! Извинете! Се смејав ме нешто за на Ютуб. Браво се смејав. Знаеш кој сме? Знај ме. Не знај ме. Знаеш, што приват. А? Знаеш, што приват пата. Бош! Не праше му оми! Шо се запалив малку? Значи снимаме во Ладава, еј! За тоа треба 688 лайкови, илјади. Ама кај ме? Znači, Bože, da je... Alo? Zdravo. Alo? Alo. Da, povelite. Ko je na telefonu? Ko vi treba? Dimoska. Greška ste. A mi? Ženska mi. Ženska. Ženska mi treba. Ama dzvonam so skrijen za majke i tatko i da ne doznaje. Znam ve poznam pod glasom. Ами, нема чанси. Ајде, јас немам ни ќерка ни. Немате ќерка? Немам, ја омажив се, ако не сам жена ми. Епа нише, јас женската си ја барав, а ми изгледа ја изгубив. Не, епа за... Ајде на Фейсбук бара ја. Не, не барам јас на Фейсбук, јас не сакам преку Фейсбук. Ми знаеш што да ти речам, не знам да... Вие не знаете која е таја? Димо. Ми го даде ја ти, ама не знам. Ти ми го даде, ама ни ме зелам. Та женската ми го даде. Женската ми го даде. Грешен ви е, грешен. Ами грешен. Ти не сме грешен. Може ви сте грешени, не знам. Вик грешене? Да. Да. Не имам потреба да те лажам. Добро, фала, но. Чао. Ајде.
Ајде, чао. Се позна по гласот дека е пастар. Да, бе, да, затоа не е мојков. БУДЕ! Колко се го... Ке огрям видео, но ке ми дойде срам, бре, да опуште на Ютуб. Не, да знаеш, ке кренеш. Ало! Ало! Кое? Ало! И далеку! Ей, ми служи да бе. А рече с края да е. Да бе и далеку. Ай, ай, звани уше. Ай, ай, речем дали сте моята една девойка. Може да е. Некит са да кренем. Шинеш кит. С края да е. И далеку. Ей, накрен. Неки да кренем. Айде сад пати ке зло. Ай, уше не. Избораш? Ало? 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 Дали сте на линија? Ало? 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 Повелете? Шо повелете? Шо повелете? Шо повелете? Кој тебе? А тебе кој тебе? Тебе. Реши, бре! Не ти отекло пак опрати. Ти сте, ало? Не, бе, брат, се смеам. Да не сватите аз бил, но еј. Па шо ми е гајле? И джаба ми отрошит кредитов! Дали зашите да направим последно, да му дзвонаме с на некој? И от кај тебе да дзвоним и да му ги оставиме вака да збори? Ајде, може. Вики да кринат. Чекате, зборовите ли? Ало? Е? Ало? Ви текла прозборите, кажете. Не ти ги ви дзвоните с откриен дрви. Абе, вие не сте нормални жени. Добре, мажа твитите, да той муж по-нормален, не знам што ти речам. Брате, работам, ке ти звонам после. Абе, вие не сте нормални. Пренкел ми само историјава на Ютуб, како ви маќам гајам. Дамо ге, то би било то. Не надо за нешто. А не сам да ги не лайкнете, субскрајбете се на Ставре и кај мене да стигнеме брзо до 1500. До 2000. До 1500, прво, после до 2000 рани слове. Та, ние се гнесли тоа видео. Па. Чекай, 150 лайкови ново видео и 2 нимет со вакаја. Да, и нон-стоп пати прем кој ке би. Нон-стоп пати. Да. Peace. Чао.